Несогласувањата во главната опозицијска партија не стивнуваат, со најава дека ќе кулминираат на крајот на март, за кога еден дел од членството најавува вонреден конгрес на ВМРО-ДПМНЕ. На брањето на оваа група за смена на врвот на партијата реагира другата страна, актуелното раководство. Денеска пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ излезе со поддршка на лидерот Мицкоски. Пратениците ја даваат својата безрезервна поддршка на раководството на ВМРО-ДПМНЕ и претседателот на партијата за со заедничко и координирано дејствување да успееме што поскоро да ја поразиме актуелната власт, која не е дел од решението, туку е дел од проблемот на македонските граѓани, особено во делот на економијата, здравството и образованието, се вели во партиското соопштение. Истовремено, пратеничката група и препорачува на партијата целосно да се почитуваат одредбите од статутот и надлежностите на Централниот, Извршниот комитет и Конгресот, без да се дозволи, како што велат пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, нивна злоупотреба од кои било поединци или групи. Од спротивставениот табор пак велат дека Мицкоски нема капацитет да ја води партијата и колку побрзо се замине, толку подобро за ВМРО-ДПМНЕ. Вистината е дека Мицкоски е неспособен да ги привлече симпатиите на граѓаните и служи само како спаринг партнер во изборните победи на власта. Вистината е дека Мицкоски има погрешно поставени приоритети, а личните лукративни интереси му се поважни од партиските и државните, стои во соопштението на иницијативниот одбор за свикување на вонреден конгрес на ВМРО-ДПМНЕ. Актуелното раководство на партијата смета дека за оваа иницијатива стои власта. Целокупниот центар за комуникација на СДСМ, или како и официјално да се вика, во овој момент е во координација со 2-3 членови на тој иницијативен одбор и на дневна основа создаваат и пласираат невистини во јавноста. Директно ги отфрлам сите сомневања и обвинувања за вмешаност на Зоран Заев во било какви внатрешни процеси во ВМРО-ДПМНЕ. Јас очекувам здрава и силна опозиција, која што дефинитивно ќе биде сериозен репер на власта, односно ќе биде коректор на власта со цел власта да биде уште поодговорна. Централниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ го отфрли барањето на иницијативниот одбор за одржување вонреден конгрес оваа пролет. Наместо тоа донесе одлука да се одржи редовен конгрес во ноември. На тоа иницијативниот одбор, во кој се поранешни актуелни видни членови и функционери на ВМРО-ДПМНЕ, порача дека е време партијата да се сплоти на 17-тиот вонреден конгрес во Скопје на 28 март. За Гласот на Америка од Скопје, Владимир Мирчевски.